9 години Раде Мишев од Кочани ни на небо, ни на земја. Со 60 години старост, 40-годишно возачко искуство, тој последните 9 години работи како волонтер во итната медицинска помош. За надомест кој не само што не е доволен за живот, туку е под секое професионално достоинство. Ние волонтерите не се водиме ко вработени за да имаме плата и логички е дека не може да ни дават плата. Имаме храна и пат 4580 денари и тоа е све. Ни пензиско, ни стаж, ни ништо. Лошото за Раде допрва доаѓа, зашто тој, освен што нема сигурност сега, нема ниту надеж за во пензија. Не можам ни првата стапка да ја стасам јас за 15 години. И денеска да ме вработат, овој разговор после да ме вработат, нема шанси. Јас сум 64 и осум што ги имам 12 години. Ваквата состојба Раде го прави не само луд, туку и разочаран, зашто по стари години животот го довел на ова дереџе. 42 години возачка професионална со сите категории. Да волонтира за 4580, тоа е апсурд на името, апсурд на годините. Волонтер е почетник или волонтер е кој е отишол млад у пензија, а е работен способен, па да му е забавно, да му мине времето. Ако сакаш, вика, оди си. И како да си идам после 9 години изгубени? Да ми речеш после 9 месеца оди си, јас ќе си идев и ќе почастев некого што ме на време. А сега, кај ќе одам на 60 години, никој нема да ме прима. Мише во изминативе 9 години решение за неговиот проблем барал од сите директори на здравствениот дом во Кочани, но од ниту еден не добил ништо повеќе од ветување. Доколку бил осигуран на денот кога е ангажиран, Мишев сега ќе имаше 17 години работен стаж и сигурна старост утре. Вака му се заканува голема неизвесност, зашто на стари години ќе остане и без пензија и без можност сам да си го заработи лебот.